Затоа, џабе го сменивме името у Северна, кога станавме малограѓани у душа, а проблемите ни останаа исти. За овде да се решат сите проблеми и да дојде живот у Македонија, не треба да влезат у коалиција СДСМ и ДУИ или ДПМНЕ и ДУИ со БС или не знам како. Овде за да дојде живот, треба у коалиција да влезат Дедо Мраз, Златната рипка и духот на Аладиновата ламба. Само таа коалиција ни е спасот. Покажавме ние дека не сме способни да имаме стабилна и правна држава. Џабе Адам и Ева беа Македонци. Не се смејте. Вистина беа Македонци, има и докази за тоа. Знаете по што се глеа? И они беа голи и боси као нас и замислуваа дека се у рајот. И не се само они Македонци од познативе светски личности, а има и други. Оваа црнкињава водителкава Опра. Не се смејте, исто е Македонка. Абе, не се смејте, чистокрвна Прилепчанка. Знаете како го има добиено името? Ко била млада, ко се шетала по чаршијата во Прилеп, секој што ќе ја видел викал: „Море, види го какво е ова црново, да му го опрам.“ Да им го опрам ја и на овие претседателскиве кандидати што беа. Ај, двајца професори се тепаа кој да биде претседател на Северна Македонија. Абе, да пресечеш вени од досада, бе, ко фатија да се тепаат со цитати на Хобсбаум, Черчил, де Гол. Абе, порано беше задоволство да се гледаат во разни кампањи Љупчо и Бранко, бе. Тоа беше романтично време. Кој ќе му речеш едниов на другиов: „Бране, абе, имавни една црта, бапни виски, дој ќе правиме муабет.“ Љупчо: „Абе, не јади гомна. Барем ја као тебе не се облакам у генералски шинели, не се гледам гол пред огледало, нарцис еден, пизда ти матер.“ Ој, новиов претседател Стево за време на кампањата само идеше и само ги тапкаше по рамо овие граѓаниве. Тоа док го избраа, сега ќе биде кој бе тркалам, сме го гледале тој филм. Оваа па Силјановска, она као да беше кандидат на некоја интергалактичка федерација и као прв пат у Македонија да дое.